Почитувани граѓани на Република Македонија, Зоран Заев, поразениот, сака да ви украде победата. Сака да ги помножи вашите гласови со нула. Почитувани граѓани на Република Македонија, поразениот, убедливо поразениот, сака да стане победник. Народот одлучи, народот гласаше. Македонија гласаше. Нема да му дозволиме да ја украде победата на граѓаните на Република Македонија. Нема да дозволиме да ја украде победата на Република Македонија. Имаме јасна, кристално чиста победа. Имаме победа во мандати. Имаме победа во број на општини. 50 наспроти 10. Имаме јасна победа во 6 од 7 изборни единици. Имаме победа во број на гласови. И тоа како верификувана, и тоа како потврдена и констатирана. Зоран Заев изминативе години доби се што бараше. Доби услови кои што никој во светот не ги доби. И граѓаните на Република Македонија одлучија да го поразат, одлучија да ја поразат неговата политика, и граѓаните на Република Македонија одлучија да ја задржат унитарноста на Република Македонија и уставниот поредок. Оваа држава има институции, оваа држава има народ, оваа држава има уставен поредок. Почитувани присутни, за тоа кој ќе ја одлучува и кој ќе ја составува владата, не одлучува Зоран Заев. Одлучуваат граѓаните на Република Македонија преку слободно изразена волја. Народот гласаше. Почитувани присутни, оваа изборна победа на ВМРО, ДПМН и коалицијата ја верификуваа и потврдија меѓународните институции, ја потврдија и верификуваа Европската унија, Могерини, Хан, ОБСЕ, ОДИР, најголем број на наблюдувачи кои што сме ги имале досега, Соединетите Американски држави и цела низа на земји со кои што имаме билатерални контакти. Почитувани присутни, победата на ВМРО, ДПМН и на граѓаните на Република Македонија и на коалицијата од 25 политички партии ја потврди Државната изборна комисија. Со сите одложувања на пресови, со сите пролонгирања, после 2 дена броење, дури и Државната изборна комисија вчера излезе, кажа јасно и гласно: и победа во мандати, и победа во општини, и победа во број на гласови. Јасна и кристална победа. Почитувани присутни, Зоран Заев излезе пред 1 час и се закани, продолжува да се заканува. Нека води сметка дека се заканува на 453.000 граѓани на Република Македонија. Граѓаните на Република Македонија се народот. Народот гласаше. Народот нема намера да му дозволи на Зоран Заев со грст луѓе околу него и грст негови соработници и помошници да ја украде демократски излазената волја на граѓаните на Република Македонија. Почитувани присутни, Зоран Заев и тие околу него треба да знаат дека се играат со трпението на трпелив човек. Се играат со гневот на трпелив човек. Овој народ покажа трпеливост, но доколку некој сака да му ја украде победата, таа трпеливост многу лесно ќе премине во гнев. Ни треба мирна ситуација, ни треба честитка, ни требаат европски манири во многу потесни избори во Европа и во светот, каде што разликата била 0,1%. Се честитале победи. Се честитала така победа во 2000 година во САД, во Германија во 2002 година каде што разликата беше 6000 гласа, во Италија каде што разликата беше 25.000 гласа помеѓу Романо Проди и Силвио Берлускони. Зоран Заев не треба да ја турка Македонија во сценарио кое што не е добро за државата. Граѓаните сакаат крај на кризата, да престане да ја продолжува кризата во Република Македонија. Тој директно упати повик за фалсификат кон Државната изборна комисија. Сите знаеме дека изборите во 6-та изборна единица и во цела Македонија
на сите избирачки места беа чисти како солза. Нека го праша Стево Пендаровски за изборите во 6-та изборна единица 2004 година. Председател на ДИК во вториот круг со избирачки резултати 600-0, 700-0, 900-0. Европскиот Стево Пендаровски не прифати ниеден преговор, а имаше репетирани пиштоли, репетирани калашникови, жени, наблюдувачки на ВМРО ДПМН беа влечени со коса. Во нашиот штаб имаше бомба на која што имаше кратер 1 метар. Тие избори ги верификуваше Стево Пендаровски, а сега кој имаме кристално чиста победа, без ниедна запирка. Сега, кога тие ги организираа изборите, имаат намера во оваа нивна лакрдија да ги оспоруваат резултатите и да ја носат Македонија таму каде што никој не сака. Нека престанат со овие нивни фалсификати. Државната изборна комисија пред сегашноста, пред историјата и пред иднината треба да има интегритет. Државната изборна комисија спрема сегашноста, спрема минатото и иднината треба да има јасен став. Сите многу добро знаеме дека избори беа кристално чисти и продржувачите на СДСМ и поранешните раководства на СДСМ знаат дека имавме кристално чисти избори. Ајде да се заврши целата оваа работа, ајде во европски манири, во фер манири да си честитаме и да престане ова сценарио за подривање и дестабилизација на Република Македонија. Граѓаните 453.000 на број нема да му дозволат на Зоран Заев и грст луѓе околу него да им ја украдат победата.